денес, паднаа во вода сите манипулации, сите шпекулации, се она што беше кажано, а не беше вистина. Денес Република Северна Македонија одржа прва меѓувладина конференција. Денес јас говорев на македонски јазик. Денес подпредседателот на Европската комисија зборуваше дека нашиот идентитет ќе стане посилен во Европската унија. Денес држам пресконференција на македонски јазик. Денес на првата меѓувладина конференција сите земји членки го поздравија нашиот прв чекор кон полноправно членство во Европската унија. Одговорност е на сите политичари во државата да го подржат тој пат. Затоа зашто тоа е единствениот пат за Република Северна Македонија кон градење на поуспешна, демократска и просперитетна иднина, бидејќи друга алтернатива нема.